ВМРО-ДПМН денес ке организира протестен собир, како што најави за поддршка на членството во Европската Унија, за Македонија и за Гоце Делчев. Пред Министерството за правда Игор Манасиевски. Игор, што велат присутните? Кои се причините да се излезе на вечерашниот протест? Така, Борче, се уваме од пред Министерството за правда, од каде што е најавено дека ќе стартува во 18 часот и 30 минути овој протестен марш, кој е предвидено од пред Министерството за правда, како крајна дестинација да се упатат пред Министерството за надворешни работи, предходно поминувајќи пред владата и символично поминувајќи преку Гоце Делчев мостот, бидејќи токму Гоце Делчев, прашањето за Гоце Делчев е главниот мотив за денешниот протест. Тоа е, како што напиша на својот Facebook профил, тоа е црвената линија на својот профил, како што напиша Христијан Мицковски, лидерот на ВМРО-ДПМН, најавувајќи го протестот, тој напиша дека Гоце Делчев е црвената линија за нашето достоинство и прашањето за Гоце Делчев не треба да биде предлог на никакви преговори и разговори. Токму за прашањето за Гоце Делчев и за најавите дека треба да се одржи таа комисија заедничка меѓу Македонија и Бугарија кон крајот на месецов да го реши ова прашање, најавите од бугарска страна ако не се реши ова прашање дека ќе ги блокира протести пристапните преговори за Македонија во Европската Унија, сето тоа беа дел од коментарите со дел од граѓаните што поразговаравме што тука се подготвуваат да учествуваат во овој протест. Предлагам кусо да ги погледнеме. Мислам дека треба да им се даде предност на преговарачките тимови со историчари. Тие имаат доста материјал, мислам Македонија поседува таков материјал, има снимени докази, има писмени докази, значи тоа не било пред милениуми, било пред 100 години, да кажеме. И тоа треба да се истражи, треба да се остават преговарачките тимови сами да, значи, историјата да зборува, а не политиката. Ја мислам дека треба да се прекинат тоа, ако треба да не прифаќаме. Тоа е ни идентитетот кој имамо во химната. Значи, тоа ни е историјата. Не треба да прифаќаме такви уцени. Но мислам дека заја ќе потпадне, заја во состојба све да даде, само да биде на власт. Гоце Делчев е македонец, не е бугарин. Тоа не треба да се... По таа дискусија не треба да се разговараме. Нема зашто да разговарамо. Така тоа беа дел од ставовите на луѓето тука присутни во на почетокот. Ако може камерата да долови, веќе почнува да се собира народ тука пред Министерството за правда, најавено е во 18:30 дека би требало да тргне поворката. Инако само за крај да кажам дека ова е трет протест кој што го организира коалицијата ВМРО-ДПМН, предводена од коалицијата ВМРО-ДПМН, предходните два беа за поскапувањето на струјата. Повеќе информации во вечерните вести во 21 часот за сите детали и пораки што ќе се упатат на денешниот протест.